A. Avijatičar. Ako mi biješ senkata, koga ne mi biješ snagata? Ako nemaše temnica, ič neke se miluješe videlinata. Ako se zabajt, ama da ne se zaborajt, ako su mala, ama celo selo oblečuvam, što su? Igla. B. Boks. Rumpa dumpa, rumpa dupa, dup. Budalio se gnetivo lošota kako slepi ovo kažota. Rumpa dupa, rupata tupa, tupa, dup. Brljivio pen i toj razbira što pen i toj što go sluša. Ratatara, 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 ratatata. Bez, duri da se ispotiš, vambar ne možeš da turiš. Бел пес на гирамиди лежит. Што е? А? Снег. В. Вода. Volko se koja šradja volčinja, a ne jagninja. Vudve i vutri modi Arđona skržajo i tamačarot. Vera so pari koji kupu, a toj brgu je ostao. Vojna bočva ima i vino, i rakija, ipak ne se mešat. Što je to? Jajce to so žolčkata i belkata. G. Gluv. Калените деца се качуваат на трпеза. Гледај, дори не ти летнало врапчето од рака. Оти после мачно се ваќа. Натул носо како мисиро пердуо. Кога седам, се празнат. Кога станувам, се полнат. Што се? Чизми обуени и собуени. Д. Дупка. Дори
не изгазиш на змията, на опашката. Не те клука за... ногата. А друго, мисли Анджията. А друго, ова е Киречията. Държ, приятело, честно и верно, за да не го изгубиш бърго. Да е човек, не е човек. А со човека зборува. Што е? К, Н, И, Га. Дж, Джон. Дјаволодни орадни копат. Само и учи луѓето да се нејчат. Дјаволо ти во човек се преправат која да сакат. Со двајца кавга се правят. Со тројца дјурултија. Студена змија на гушави си. Што е? Како? Како, како? Гердан, Гердан. Е, ехо. Еким на веков не ке требаше, ако болес немаше. Едни умира од глата, други го праша што ручал. Една овца што се дели од булуко. Ке ја изеј волко. Една воденица. Со 2.30 камчиња. Се во вода мелеа и топла каша ваде. Што е тоа? Забите во устата кога џвакаат нешто. Ж, жаба. Живот и здравје и добра мисла кога да има у човека, не му требит многу стока. Oh, yeah. Железото и дрво и камен сечит, ама и него рѓата го јадит.
Žal i radosť, odkaj mu se radiat na čovjeka, už te nikoj ne znajt. Eže, meže, tutum eže, kažem ti go, nego znaš što je, što je. Z. Zabuna. Ne znaj onoj koji čita, tuku onoj što znajt što čita. Зборојте се како цреши. Една вати сите ќе се кренат. Зборот дупка не дупнуа, ама се паметуа. Заби нема и пак каса. Што е? Зимата со студот. Дз. Дзид. И зверот го познаа доброто. Саде со големи камења, дзид не се прајд. Чека, би имам уште малце? И мали треба. Колку звезди на небо, колку звезди на небо, толку дупки на земја. Полно решето јајца на джирамиди. Што се? Звезди на небо. И игла. Има мнозина ум, ама у малцина разум. Имај си брада, а зачеш ли колку ти душа сака? Иво се вози на девет нозе и напред оди, и назад оди. Сам Господ гледа и тој се чуди. Што е тоа? Ајде, ајде. Рак, рак.
J, jama. Jaziko, koski nemat, ama koski kršit. Jaz ne sum cveke da me mirisaš, ami sum kopriva. Ja rano ženi se. Ja rano kao ženi se. Ja razdeni, a ne astemni. Koja je ta? Slanata! Slanata! K. Kavga. Katumba. Kaj što se kradi, bogatstvo nema, ja! Kako prvi od zalak što je sladok, ne je sladok istorijot. Kaj što padja čovjek, tamo i stanuat. Kuso prase, porid pase. Što je? Što je? Što je? Brič! L. Levučar. Lisicata se vatila v stapica i pak v okokoškite gledat. Lozjeto sakamotika neki molitva. Lošio pes, nito ja grizit koskata, nito ja ostavat. Lele, dolga mara, senka nema. Što je? Reka! Lje, ljubov. Jak je se sakame. Jak je umrime. Ljubovta i kašlanjeto ne može da se skrijat. Vo ljubov je čovjek roden. Vo ljubov treba i da žive. Pšit vamu, pšit tamu, se skri zad vrata. Što je? Metla. M. Maler. Malite reki, pojeke se vredni od mnoguto oblaci bezvodni. Mene mi se zapali legačte. Тој вели стој да си запалам цигара, е? Мнозина се родиле луѓе, а макариња умреле.
Malo, čoveče. A golemo čalmište. Što je to? A? Što je to? Pečurka, pečurka, pečurka. Na, napor. Nekla je zmija pazua, da te te ukasa. Ne čačkaj pištol, za da ne puknit. На глувците му е мака дури еден да напред дупка. Да после сите низ неки се провираат. Ни предено, ни ткаено и пак е кокопринено. Што е тоа? Паляжина. Не, Нью-Йорк. Върват сатите, дните и годинето. Како пореките водето. Арните круши, свините јадат. Арниот конј алал јади траната. Сите ги мијат, а себе си не можат да се измијат. Што е? Бања. О, огледало. Од голем штилак носа да му падне на земи, не го ваѓа да си го земи. Од мала дупка голем глушец излегуваат. Орај, копај, рани се, со грабање не обогатуј се! Одав дебрек, одан дебрек, во среде жив човек. Што е тоа, а? Дете во лулка. Па, поклопец. Пријателот се позна во нужда како стреброто во огно. Пушти го, Петелов, куќи. Да за на полица сам ќе се качит. Порно со умен да плачиш, одошто сулав да се смееш.
popole odi. I olele vihra. Što je? Ne mi te hija što je. R, rentgen. Ržen lebez da jadam. Ama na tugina da ne odam. Работата го краси човека, а мрзата го гнаси. Рибата в море. Рибата в море, клалтавата на огнат. Рикна вол во темен дол. Чуја лисиците на прчи опашките. Што е тоа? Што е тоа? Што е тоа? Што е тоа? Тапан! Судбина. Секој си крој со аршино свој. Слепа кокошка ако погледа, и петело ќе го брка. Си беа 20-мина браќа близнаци. И сите си носеа по една бела плоча нагла. Што се тие? Прстите со ноктите. Т, тврдо. Така знај, дедо. Така плаши деца. Тутун си тос не држит. Таман сиромајо се вати на танец. Се скина тапанот. Татко му нероден. Син му отишол во Стамбул. Што е тоа? Искрата и чадот. Че? Че, бабче? Ке ми дојде умо, ама ќе ми појде кумо. Ќе го однесим
матната лошио по реката. Ке пукнам од мака, како костен во пуза. А! Бесна кучка в гора лаеше. Што е тоа? Секира! У, убава. Устата прајт. Устата расипуат. Уште на конј не се вкачил. Си замафтал со нозете. Учењето е четири очи. Умрена. Змија на плечи носи. Што е тоа? Плетенка, плетенка. Плетенка. Ф. Фитил. Гла од рамена, да. Алфалбата не се оста. Да има човек многу пари и да ја крие в земи, фајде не ќе види. Не чини човек да е фалопрдало. Сите луѓе во зелено, царо во црвено. Што е? Трендафил. Х. Хеликоптер. Ко див волк се хранеше, див волк живееше. Некој се посилни за умирачка, отколку за живеачка. Храбрио човек се познаат на дело, а не на зборој. Сив конј врисна, сето поле стисна. Што е? Ветер! Цел. Црни дни имат, ама и бели имат. Цукињата се мили, дури се развиени.
crvi ќе зоврие под себе мрзливиот човек. Црвен прч в пештера лежи. Што е? Јазик. Č. Чудо. Човекот треба да биде на срцето амбар. Види, види, види. Чавка, гулаб не бидуат. I can't get down. Човек се учи со збор, а мечка со стап. Четворица браќа во една куќа седеа и никој пат не се гледа. Што се тие? Четири јатки орехови. Дж. Джокей. Тоа прво што е џабе, од после е најскапо. Џабе лај кучето на небо додека грми. Џабе учиш чавката да пее како славеј. Црно, мече, газо си го пече. Што е? Джумче! Црно мече газо си го пече, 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 црно мече газо си Ш. Шега. Што дека давала крава многу млеко, кога го клоцнуела и го истурала. Шири ми се меше, оти ќе ми јадеш туѓо прасе. Што излегува од устата. Што излегува од устата. Тоа било и во мисла. Шило, бодило, погора одило, сите трња изело. Што е тоа?
казма. Казма. Amarno? Alal? Altan? Ajde aplauz!